Ave, clipless je, clipless, bote, nemoj se da ti. Uvaj, ej, golem pozdrav do Divio, vo Germanija. Clipless-o, eve go clipless-o, bote, da, dzvoni. I to kjup, staklo novi mi ghi dade pa ti kive, da mu daj gos pozdravje. I mnogo dobri pedali, mnogo dobri. Vidov, gledav jedno clipče se pre nekoj den. Ko ste bile na vodno. Ale Divio so kosa, kako vejkaš? Ele, Divio so kosa je stvarno, čaj. Дали не е наизбежен? Кул карактер, ей. Думбалче? Маймунче, думбалцето. Срце е мое. Маймунче, Павел Шукуровски. Сукуровски. Маймунче, Бобан Долна Црта Митрески. Мумия. Мумия. Ой, шо ме направи по-староците. Айде, боже. Айде, боже, помоше. Айде, господа. Свети Никола, на помоше. Ай. Напред до? Ай, како сагате. Боже, а? Полека кривко, а? Да, бе, брат. Да, бе. Без кочница, знаеш. Нормално, за здраве. Ali super mu završi. Ej! Šo? Šo ove? Šo ove? Šo ima novo? Šo ove? Je skina? Ajde, rešio. Кенгурчето, опа. Ей, трябваше от анде ново лопатче да опробвам линията с техио. Колко ми беше мисла. Ти нам де горе, сине. Да, абе. Ништо не гледа, брат. Да, да. За добар коин, прашина се диге, се диже. Шо е, бе? Леле, сине! Како сум се фърлил, бе! Поздрав Диви до тебе, најголем брат, најголем, и до Skyriders, до Јосифо, до Јошето, до Алек,
до сите скайрајдери. До Преспано, Преспан, до тебе голем поздрав, Давор Преспановски, байкеро, што го нема повеќе на стазите на даунхил. Голем поздрав до син ми Марко, срцето моје, душата моја, черка ми Нина, како поздрав до сите роднини во Австралија, Германија и ни свето. Поздрав до сите македонци што не гледате, македонци! Yeah! Македонија е ова. Убајни, брат. Фала ти, Господе, убајни. Еве глупио го чекам. Шо е работа, море? Значи, поздрав до младите мајкапачи што го гледате видеото. Падна? Не. Крос атрактивно, брат. Ей. Че видиш на видео, ела среди ми ги са. Колку е уба? Виже, зами, не? Ајде, ева. Ела и среди ми ги. Шо ти го стрелам ова, там се скинала ја. Абе, рачки ја глупа. Скината е глупа. Ова вака. Море, рачки ја там. Ај, човек паднал ој пак. Ей, не си свесен како падна. Абе, полека там, будала си ја. Ајде, ајде, станувај. Нема проблем, ајде. Не биди будала, нема проблем. Ајде, ајде, ајде. Само нема проблем, да јаме, само се клаваше, бе. Чекај. Шо е, брат? Еј, шо преме, брат? Немам нешто ми вајчаш. Ајде, брат. Ајде, па полека. Че ја ова, една шо давде помина, како порно. Помо се качува се. Па така не ја. Ајде. Шо е се работа? Шо е, бе? Синджира дуро? Ќе видам сега. Ќе видиш на видеото, нема проблем. На кафе. Еј, браво. Ај, ај. Друга шо работиш бе друга? А бе друга. Пази. Како преве диви овде? Жик. Ај, чој! Че то те пано јето си ги, бе? Ај, терај ти ви. Ај, глупи. Не, бати, глупи. Унде на карпа на шо напрема? Е, и тука ме лизам.
Are ne be tuka na. Karpa je tuka moreno. E jarno. E poleka da. Ej, dobro deše. Isključena ti je kamera, ili ne? A, ne, ne, tamo. Hajde, hajde, hajde. Idemo u vam? Da, be. Hajde. Rekao da ne izmesto. Hajde, brate. Ej, šivo, krckaj. Od Filip to čakao, moj otočak popravo. Na Filip ćemo popravo.